Почитувани млади, Македонија избира иднина. Приклучете се. Членството во НАТО и Европската Унија ќе овозможи нови инвестиции кои ќе отворат нови работни места. Заедно ќе го запреме трендот на иселување на младите. Младите нема да сонуваат да се иселат надвор од Македонија. Нема да ја бараат Европа надвор од границите. Европа ќе стане наш дом, а европските стандарди наше секојдневие. Високите стапки на невработеноста, полека, но сигурно ќе стануваат минато. Во Бугарија, просечната плата порасна за 550 евра по влезот во Европската Унија и НАТО, а невработеноста се намали од 17,2% на 5,3%. Во Хрватска, вработеноста кај младите се зголеми од 26,4% на 43%. Во првото полугодие на тековната 2018 година, после поканата за членството во НАТО алијансата и напредокот на преговорите со Европската Унија, Македонија има забележано рекорден прилив на странски директни инвестиции во висина од 327 милиони евра, што е три пати поголем прилив од истиот период минатата година. Намалена е стапката на невработеност на 21%, што е историски најниско ниво досега. Во првото полугодие во 2018 година се реализирале 10.000 нови вработувања на наши граѓани, што дополнително го забрзува растот. Просечната плата бележи постојан пораст. Во месец јуни 2018 година исплатена е за 6,1% повисока просечна плата во споредба со истиот период минатата година. Со порастот на платите, повеќе пари се слеваат во семејните буџети на граѓаните. Со посветен пристап во спроведувањето на политиките, со членството на државата во Европската Унија и НАТО, невработеноста забрзано ќе опаѓа, а платите уште повеќе ќе растат. Тоа се силни причини за младите да ни останат во Македонија. Драги млади, драги граѓани на Европска Македонија, ајде да избереме семејство. Европско и стабилно семејство во кое сме безбедни, заштитени и во кое имаме сојузници со кои заедно ќе одиме напред. Секој ден понапред кон јасна иднина. Вашата генерација има привилегија да ја менува Македонија кон подобро. Имате уникатна шанса, еднаш на 30 години, да ја земете судбината на Македонија во своите раце и да го исцртате патот кон успехот преку еден едноставен чекор. Глас на референдумот на 30 септември. Секој ваш глас е важен и потребен. И не само тоа. Потребно е да зборувате, да поттикнувате, да мотивирате. Кажете им на своите блиски, на другарите, на родителите, на бабите и дедовците. Кажете им дека ова е ваше време и дека треба да станат, да излезат за вас, за вашата иднина и за иднината на Европска Македонија. Благодарам.